Инцидент во Словенија. Двајца македонски војници се затруле со јаглерод моноксид додека чистеле подрумски простори и завршиле во болница. Тие црпеле вода од подрум во Домот на култура во Чрна на Корошкем. Главниот медицински офицер на словенечката армија објави дека на гасот биле изложени 32 лица, од кои 18 припадници на македонската армија, осум пожарникари и шест припадници на словенечката армија. Министерката за одбрана Славјанка Петровска вели дека македонските војници се во добра здравствена состојба и не се во животна опасност. Македонските војници во Словенија се во добра здравствена состојба. Двајца македонски војници од контингентот упатен на испомош во Словенија во текот на вчерашниот ден по чистење на подрумските простории од последиците од поплавите, заедно со словенечките колеги се пожалиле на мачнина од јаглерод моноксид, по што превентивно се префрлени во болница за детални прегледи. По испитувањата, утврдено е дека тие се добро и во текот на утринските часови вратени се во сместувачките капацитети, каде денеска ќе одмараат. Благодарност до словенечките пријатели за брзата реакција. Инцидентот се случил додека работеле на отстранување на последиците од неодамнешните поплави во Чрна. Затруените лица веднаш со хеликоптер биле пренесени во болници во Словен Градец, Марибор, Тополшица и Љубљана, каде што им била укажана соодветна помош. Според проценките на лекарите, сите затруени се чувствуваат добро, но се задржани на болничко лекување, од кои пет се припадници на словенечката армија, двајца македонски војници и еден пожарникар. По катастрофалното невреме и големите поплави во Словенија, АРМ испрати контингент од 100 војници и опрема како помош за санирање на последиците од поплавите.